Со пуштање во употреба на пристапни инклузивни игралишта во Кумановското основно училиште Браќа Миладиновци и Тетовското на Инфрашери, Фондацијата Чекор по Чекор заедно со партнерските здруженија Инклузива и Хендимак денеска го одбележаа меѓународниот ден на лицата со попреченост 3 декември. Игралиштата се направени во рамките на проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран, финансиран од Европската унија, а денешната активност заокружува 15 месеци успешна работа во насока на суштинско вклучување на учениците со попреченост во редовните основни училишта, велат од Фондацијата Чекор по Чекор. Главниот столб на овој проект се стипендиите кои што се доделуваат на учениците со попреченост во почетните оделенија. 467 ученици ги поддржуваме со месечни стипендии, тоа ќе го правиме до крајот на проектот. Како дел од проектот, повеќе од 280 наставници и представници на стручните служби ги обучуваме во делот на инклузивно образование, во делот на работење по диференцирана настава, во делот на вклучување на учениците со попреченост на суштински начин. Така што ни е задоволство што можеме да ги реализираме овие активности. Заедно со Инклузива работиме и на тоа да обезбедиме дополнителна поддршка за учениците, па сите оние ученици кои што не се опфатени во моментот со образовни асистенти, им се обезбедуваат тутори кои што ќе ги поддржат во учењето. Реализираме кампањи и тоа за што исто така многу се гордееме е реализирање на активности за подобрување на пристапност и инклузивноста на училиштата. Целта на одбележувањето на 3 декември е да се промовира разбирањето за попреченоста, правата на лицата со попреченост и придобивките кои општеството може да ги извлече од вклучувањето на оваа популација во сите области на политичкиот, социјалниот, економскиот и културниот живот на заедницата. Овој ден дава можност за интензивирање на активностите за да се постигне целосно учество на лицата со попреченост и еднаков третман на нивните права во општеството, порачаа денеска од Инклузива. Сметам дека овој ден треба да се даде пример како понатаму во сите денови да работат другите луѓе за да овозможат да биде инклузивноста на еден висок степен. Не треба да мислиме дека тоа се прави само за лицата со попреченост, туку се прави за сите. Што ќе добијат останатите ако лицата со попреченост се меѓу нив? Многу. Најпрвен ќе бидат луѓе во прав смисол на зборот, а понатаму ќе знаат, ќе стекнат вештини како се гради една инклузивна општина, како се гради едно инклузивно општество. Ги повикувам сите лица со попреченост на овој ден да го кренат својот глас и да кажат што недостига и во општината и во општеството, а недостига многу. Луѓето на власт, дали е тоа државната власт или локалната власт, ќе им упатам една порака. Не правете ништо за нас без нас, затоа што не знаете како. Ја имате моќта, но ние сме тие што знаеме како моќта да ја искористите. Почитувајте некако луѓе кои се еднакви со вас, а не луѓе до вас кои се невидливи. Најмалку сме невидливи и ќе се бориме за своите права додека постоиме. Куманово интензивно работи на подобрување на условите за лицата со попреченост. Денешниот меѓународен ден на лицата со попреченост е силна потврда за нашата заложба како општина во унапредување на квалитетот на животот на сите граѓани, вклучително и на овие лица, вели градоначалникот Максим Димитриевски. Најпрво им користам оваа прилика да им го честитам денот и на лицата со попреченост, но и на сите кои што работат на оваа проблематика. И не можам да кажам дека ги имаме решено сите проблеми, но интензивно работиме и ќе направиме се да им го лесниме барем за момент животот на нашите сограѓани кои што со поголемо ниво на инклузивност и реализација на поголем број на вакви проекти. Сведоци сте дека како општина тргнаме првенствено со спуштање на тротоарите на главните булевари и главните сообраќајници во градот и тој тренд ќе продолжи, дополнително адаптирање на условите во училиштата, пристапноста и секако поддршка на поголем број на невладини организации кои што работат на оваа тема.
Наставниот кадар во Браќа Миладиновци нема проблем со инклузијата, а во училиштето речиси и да нема редовна паралелка во која нема инклузиран ученик, истакна директорката на училиштето Јасмина Спасовска. За нас инклузијата значи сите ученици, без оглед на нивните посебни образовни потреби, да бидат еднакво третирани и вклучени во редовната настава. Особено се грижиме за учениците кои се од социјално ранливите категории, учениците кои имаат бариера во јазикот, учениците кои имаат некои нарушувања поврзани со медицински белешки или со медицински наоди, со изработка на индивидуални образовни планови, со образовни и модифицирани програми и со индивидуален пристап кон учениците. Зависно од нивната функционалност, зависно од нивната можност да учествуваат во воспитно-образовниот процес, најважно ни е да не бидат маргинализирани, да не бидат дискриминирани и на крајот да не бидат исклучени од образовниот процес. Радосна сум и среќна сум што денеска го добиваме ова игралиште, бидејќи за инклузијата е многу важна и соработката, но и финансиската помош. Проектот соработува и со општествено одговорни компании и во таа насока инклузивното игралиште во основното училиште Браќа Миладиновци Куманово е направено со финансиска поддршка од општествено одговорни компании Алфиби, Проспера и Термалифт. Проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран се реализира во соработка со Министерството за образование и наука.